Конечно, еве фудбалот ќе отскокнува и на домашен републички терен. Поради ограниченоста на терминот, го донесуваме само овој филмски прилог. Преполнетиот стадион Гоце Делчев во Прилеп ја најавува првенствената средба меѓу екипите на Победа и Вардар. Но пред да ги погледнеме головите на оваа средба, да потсетиме дека тоа беше една од најслабите години на републичкиот фудбал. Вардар, по повеќегодишен безгрижен престој во најелитното југословенско фудбалско друштво, се пресели во второлигашката конкуренција, во која пак пролетва нашите претставници играа слабо, а Тиквеш, како и Вардар, можеше да се врати во пониска натпреварувачка средина. Новиот републички шампион, екипата на МИК, успеа да се избори место меѓу источните второлигаши. Тоа е едно од малкуте пријатни фудбалски изненадувања во 1970 година, а на крајот од есенскиот дел од првенството на Републичката фудбалска лига, првото место го освои екипата на Пелистер од Битола. На првенствената средба Вардар ја порази Победа со 2:0. Стрелец на првиот гол беше Врбица, а конечниот резултат го постави Балевски по една навистина прекрасна акција. Ќе го видиме и овој гол. На крајот да потсетиме дека годината што ја испраќаме и остави за жал на новата година и многу проблеми. И остави и една надеж што можеби ќе стане стварност. Две републички екипи, Вардар и Победа, имаат шанси да станат прволигаши. За да се оствари овој подвиг е потребна многу подобра фудбалска атмосфера отколку во последниот месец на старата.